Во изминативе 8 години најтешко ми беше тоа што не знаев да читам и пишувам на македонски јазик, вели Анила Митровска, мажена во пелагинското село Долно Аглавеци. Дека желбата за писменување е голема, покажува и наученото, иако одржала само неколку часови. Имаме научено доста букви, буквата М, Е, Л, С, И, Н, и многу ми се лесни. Мајката на две деца, придобивките од незиното описменување, ги гледа и од еден поинаков аспект. Ке му биде многу потребно ова што јас го учам сега. Да, ке може и полесно за да му покажвам за... За незиното описменување е задолжена Наташа Илиевска, една од четирите едукатори што водат групи од по 7 жени. Започнавме со секое различно. Некои жени кои што не ги познаваат печатните букви, почнавме со печатните, додека Кајана таа ги познава сите печатни букви, започнавме со кирилицата. И нешто понатаму и граматика ќе учиме. Иако индивидуалното описменување во домашни услови не се остапува од предвидената динамика. Дневно Анила изучува по 4 окописни букви. За веќе сработената прва домашна работа ја доби и првата петка. Ова оценка сигурно ќе влезе и во CV-то на новачкиот градоначалник, затоа што размислува на европски начин. Бидејќи при запослувањето се барат одредени стручни категории во кои што ќе продолжат и понатаму за да го совладат и нашиот јазик, а исто така и да се образуваат. Котевски вели дека по 6-месечниот циклус можно е да има и други доедукативни наставни процеси за овие жени кои на свет имаат донесено над 50 деца и имаат голема заслуга што во некои опустошени мариовски села по долги години се слушна детскиот жагој.